Може да си ги прочитате и да научите многу. И ќе ни раскаже за што се работи во тие сликовнички и каква поука ни носат на сите. И прекрасен свет кој што таа го пренесува. Има човечка со биде. Вие што имате кученца и маченца, знаете дека животните секогаш се дружат. Што се вика Марко, добива, можеш само едно, не можеш пет. Бумница. Бум, бум, како земјотрес. Последната сликовница се вика што нацртала Иванка. Некој можеби знае да фотографира. Со едни жолти панделки и веќе нема да коцкаш. Ви посакувам да си уживате со овие четири преубави сликовници. Ви благодарам што ја отворивте вратата на тишината и децава со уште еден звук влегла во светот на бајките.